La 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 Ja sam Nataša Ivanovska i sam profesionalan make-up artist. Шминкањето од секогаш ми беше хоби. Уште од малечка се шминкав со шминките на мајка ми, потоа на 18-19 години хобито ми превасна во професија со која се занимавам и денес. Па решив моето хоби да го надоградам и зедов диплома и сертификат во Работничкиот универзитет во Битола, со што станав професионален мейкап артист. И потоа мојата професија продолжи со соработка во неколку салони за убавина во Битола. И моментално работам како фриленсер и снимам видеа за на YouTube. Задржините на видеата се чекор по чекор мейкап туторијали, со кои многу лесно и непрофесионални шминкерки, значи сите жени и девојки, да можат лесно да ги креираат тие изгледи на себе за многу различни пригоди. Најголема инспирација ми беше тоа што кога се погледнав на Сабајле како млада мајка со многу големи подошњаци, и најголема инспирација ми беше тоа да почнам и да му покажам на сите други мајки дека можат да се разобуваат и покрај тоа што ќе имаат многу подошњаци, дека можат да бидат со многу малку напор, да бидат побави, да бидат средени, и сето тоа го вклопив во една целина и го ставив на YouTube и така почнав. Моментално работам на ново видео на YouTube и подобрување на моите материјали за изработување на маски за 1 април. Во иднина ќе продолжам со работата на мојата професија, целам кон подобрување и надоградба на моите материјали за работа и исто подобрување и надоградба на мојот YouTube канал, повеќе видеа, повеќе туторијали, повеќе модели, различни видови на шминка за различни пригодби. Мој совет е најпрво да бидете свои, бидете добри. Еден тон на шминка не може да покрие неубаво срце, затоа бидете добри, бидете великодушни и продолжите да се шминкате. Thank you.
сите ние кои имаат талент да дојдат во Гет Иновација и да се самопромовираат.